Не е првпат некој да побара, но сега изгледа најсериозно. На Европа и треба еквивалент на јапонските Kei Car автомобили, мали, евтини и електрични. Или поконкретно, со цена од 15.000 евра и автономија од стотина километри. Европската автоиндустрија се залага за нив малку да бидат олабавени нормите, за да можат да се развијат и произведуваат со споменатите параметри. Како одговор на тоа, Европската комисија покрена иницијатива, сигнализирајќи дека има сериозни намери да ја направи електричната мобилност достапна за поширок круг граѓани. Истовремено и да ја засили конкурентноста на европската индустрија на глобално ниво. При тоа секако се мисли дека тие возила треба да се произведени во Европа со делови и компоненти од европски доставувачи. Се споменува и воведување на посебни стимулативни кредити кои би ја поттикнале побарувачката. Умно замислената и стратешки одлично надградуваната стратегија на јапонците, веќе скоро осум децении, успешно ја дефинира нивната Kei Car класа возила, која денес опфаќа 40-ина одсто од пазарот.